уште еден лош пример за најмладите кои секојдневно рекреираат кај браната Градчево-Кочани. Освен ѓубре кое може да се види на сите страни, може да се забележат и употребени шприцови со игли кои освен што се лоша слика, се и вистинска опасност по здравјето на љубителите на природата кои секојдневно рекреираат тука.